8 нови приеми во болницата во Штип и 2 во Кочани како последица на влошување на состојбата од COVID-19. Заклучно со вчера во Штип се хоспитализирани 43 пациента. Од нив 36 во модуларната болница и 7 на кожното одделение кое работи како COVID оддел. Од вкупниот број хоспитализирани 36 се со потешка клиничка слика и имаат потреба од кислородна подршка. Извршени се и 65 амбулански прегледи, а тројца пациенти се испишани. Од заразените 11 лица се вакцинирани. Нема починати пациенти. Во модуларната болница има 11 слободни места, а 3 на кожното одделение. Информира портпаролот на клиничка болница Штип Марина Шуманска. Во Кочани пак бројот на хоспитализирани е помал, но места во COVID одделот нема. Модуларната болница нема да се отвори, истакна доктор Иле Постолов од интерното одделение кое работи како COVID оддел. Во моментот во Кочани се хоспитализирани 18 пациенти, од нив 5 пациенти се на кислородна подршка, повеќе слободни кревети немаме, значи одделението е со полн капацитет, и починати во последните 24 часа пациенти нема. Модуларната болница нема да биде отворена, затоа што ние немаме инфектолози, односно доктори кои што се соодветници да работат со оваа патологија, односно со COVID-19. На територија на цела држава пак во текот на вчерашниот ден регистрирани се 199 нови случаи на COVID-19. Од источниот регион двајца се од Штип. Пријавени се 32 починати лица, од кои еден 71 годишен жител на Делчево. Регистрирани се и 556 здравени пациенти, од кои 26 од Штип, 9 од Пробиштип, 6 од Кочани и 1 од Виница. Бројот на активни случаи на територија на цела држава изнесува 14 781.